убавината е горе или на влашки Мбела Бисупра, во превод Горна Белица. До таму најбрзо се стигнува или, ако е во добра форма, молскавично брзо се стигнува со Игор Стефановски Иџе. Имаме чест тој да не вози до Горна Белица и на дофат за вас да ви ги подадеме нејзините убавини. Добре дојде Игор Стефановски Иџе, шампионот во рели трки, поточно во дисциплината Рицко-брзински трки, индивидуален спорт, така? Токму така, како што кажа. Баш ми е мило што денеска ќе одиме во Белица, да ја видите во Горна Белица, да ја видите убавината на тоа место. Јас се надевам дека ќе стигнеме безбедно, не оноку брзо колку што возам на тркачките патеки, но ќе ми биде чест да бидете и вие дел од таа убавина. Раскажи ни го твоето потекло. Зошто одиме во Горна Белица? Кој од таму? Разграни ни го потеклото. Иако сум роден во Скопје, иако моите родители се еден од моите родители е роден во Скопје, сепак корените ми се токму од тука, по мајка од Струга, едно прекрасно место каде што сме токму сега, а по татко токму од Горна Белица, од местото каде што извира една убавина, местото кое што е на една преубава локација и сега едно село кое што е викенд село и каде што го наоѓаме мирот како таму, така и во ова прекрасно место Струга. Во срцето на Јабланица. Во срцето на Јабланица. Така, во срцето на Јабланица. Прекрасна убавина, прекрасна планина. Се надевам дека ќе уживате во периодот кој ќе бидеме таму. Кажи ми, кој друг е брз во твојата фамилија? На кого го наследи овој талент? Па на кого? Не знам, едноставно јас и мојот постар брат исто е автомобилист, така да не знам, љубовта од автомобилизмот е вклучена уште од најмалите нозе. Може би пресудно е она самото живење на самата патека на водно, но апсолутно дел од тоа има и патеката која што се оди, која што носи до Горна Белица, каде што уште од најмалата возраст, возејќи го автомобилот на моите родители, низ тие предели, може би е пресудно што имам талент за возење и едноставно што победував на Рицко-брзинските трки 2 пати поред. Горна Белица важи за влашко село. Имаш влашко потекло? Токму така, Горна Белица е влашко село, да, по корените од мојот татко сум, имаме влашки корени, мајка ми е стружанка, како што кажав, и горд сум на таа лоза што ја имам и верувајте дека едноставно се осеќам исполнето кога сум и во Струга и во Горна Белица. И па, време е да не го губиме денот, да ги фатиме сите тие убавини и јас ти наздравувам во чест на убавината на Белица. Одиме горе со тебе, ти не возиш, ти не чуваш и да си наздравиме во тоа име Тимулца Ањи за многу години на влашки. Ја комплицира, жени брат, ако не искомплицираат никој, значи. И Струга си има Евергрин. Во светот сегде сме биле, од убост очи се свиле, но Струга сепак е Струга, ја нема нигде знам друга. И мал милион верзии во кој е воспеана, ама зошто како Струга нема друга. Старите стружани за раздвижените струшки лета велат, Струга наеднаш се изменува,
Небарен из чаршијата пројурил Свети Ѓоргија на бел конј и со копје им ја пуштил за стојаната крв и се разживеало. Денешнава еуфорија е нели заради царот на Рицко-Брзински, кој стартува од медитеранскиот фрагмент на традиционалниот дрим, па преку реката Црн Дрим, низ секојдневието на градот кон Горна Белица. Мбела ди Супра, или некаде Дина Бела, сретната како најстар назив, но етимолошки неразјаснет. Дотаму предмет на муабет е изреката како струга нема друга, која потекнува од записите на старите патеписци, кои се всушност културни разузнавачи, а на кои им оставила впечаток на многу жив, богат, трговски разновиден, фреквентен и пред се архитектонски убав град. Теории за името има повеќе. Според една е инспирирано од отворената географска место-положба на градот, стружен од ветер од сите страни. Според друга, заради стрижењето кое сточарите им го правеле на овците крај устието на Дрим. Тука е јужнословенската сточарска терминологија според која зборот струга е врата на трло за овци. Некаде името е преминот на Црн Дрим низ далјаните. Турцизам за места оградени со трска, за лов на јагули и риби. Специфика на овој крај. И тоа од неолитот, археолошки потврдено. Па до ден денешен. Поверојатно е дека струга значи речен ракав, притока, истекот на Црн Дрим. Од секогаш со позиционирани риболовни оазички. И навистина како неа нема друга, затоа што е најсончевиот град во Македонија, со полни 12 часа светлина во јули и август. Струга има сонце за уште 3 светови и легната во котлината до езерото, обкружена со планинските венци на Јабланица и Караорман, навистина ја стружат ветрови од секаде. Во ноќите, црн и кадифен, дење сценографија за слика. И плеќа која премостува два брега. Струга е град на соживот со долга традиција, имун на конфликти, а ранлив од миграција. Теферич. Ја мислим 300 на сат. Ова ти е затворот тука, ако сакаш да го посетиме. До Горна Белица патот прво води низ селото или местноста Теферич, покрај затворот, но ние нели не сме за таму. Ние си имаме еден друг Теферич, оној кој нам ни значи поглед на тацна кон струшкиот хоризонт. Када се подигне, обориме. Змиулестиве беспаќа плачат за понекој кактус крај патот за впечатокот да биде филмски. Аризона Дрим или Мексико, бирајте. Место идеално за фата Моргана или можеби за автостоперски водич, ама низ цветната галаксија која допрва доаѓа. Време е за вашата омилена наградна игра. 300 дена, 300 телевизори, секој ден по еден. Плюс велосипеди, микробранови, правосмукалки и многу други награди. Погледни во кесичките и провери која од овие награди може да биде твоја. На здравје кафе со Елит кафе. Се сеќавате ли на омилената приказна? На лудориите и соништата од детството? На летните распусти кај баба и дедо? На првата симпатија
и вашиот прв настап на првата добиена деловна битка. На навиките кои ве следат цел живот. Малите моменти нека бидат незаборавни. Алегро душеци за приказните кои се паметат. Нешто недостига. Нов член во познатото семејство на витаминка со докажан квалитет. Брилијант. Drops of love everywhere. Simple truth we'll share. Everywhere you feel, everywhere you go, there'll be simple, pure act of perfect love. Everywhere you feel, everywhere you go, there'll be simple, pure act. 40 години Стови Флипс на секаде. Витаминка. Сега Рицко-Брзински стигнуваме до Белица, до Горна Белица. Местото кое што е значајно за твоето детство и кое што е дестинација што си ја минувал често пати. Тука учеше да возиш? Рицко-Брзински? Добро кажа, точно е местото не само на моето детство, него на мојот живот. Интересно е што од кога памтам за себе и за мојот живот, Белица ни е дестинација која што ја посетуваме секогаш и која што ме прави онака да се чувствувам свој на своето, како викаат. Свој на своето. Да. А за учењето за возење, водно и токму оваа патека е пресудна што ете можеби ја трнав по светот на автомобилизмот, по светот на брзината и дефинитивно ова е местото каде што учев да возам, да. Каде што учев да возам. Од колку години возиш? Па возам Не професионално, од кога си станал возач? Возач со автомобил возам околу од 14-15 години, меѓутоа со картинг се бавам многу порано, така да моите почетоци со воланот се од самото детство, можеби на некои 8-9 години, не знам ја точно, памтам само дека мојата мајка ме однесе мене и брат ме однесе на картинг школото кој беше тогаш под Кале се наоѓаше и извадивме членски карти и почнавме активно да се бавиме со картингот во тоа време. Па може да се каже, да. Може да се каже, значи она е некој вид иницијатор за да ја и брат ми почнеме во овој свет на брзината. Значи брат ти се занимава со рели? Професионално возевме 2 сезони заедно. Он е постар од мене скоро 4 години, така да он прв влезе во автомобилизмот и е македонски шампион, има доста големо искуство околу трките и можам да кажам дека мој ментор до ден денес. Неговите совите ми се најбитни во однос на автомобилизмот, во однос на трките и делуваме, секогаш е битен член од мојот тим и едноставно заслугата за се ова што е направено е и негова. Бидејќи едноставно он го отстапи местото да ја продолжам да возам на европските трки, исто на балканскиот шампионат. Па бидејќи 2 возила не беше возможно да ги финансираме во тој момент, автомобилизмот е скап спорт, едноставно он се откажа.
Па, многу скап, можам да ви кажам дека во овој шампионат каде што сум сега, да поминете сезона без 500.000 евра, половина милион евра, не може. И тоа е минимален буџет кој што го имаат оние по ниски тимови. На поголемите тимови буџетот доаѓа и до преку 2-3 милиона евра, што е сериозна цифра за... Меѓутоа, шампионатот е и такако атрактивен, се пренесува на многу телевизии, оние што улагаат во Значи тие промоција. тимови. Па, дефинитивно. Своевидна промоција. Колкав е тимот? Мојот тим се состои околу 15 на членови. Имам инженери, имам двајца луѓе од тимот се од Хрватска. Другите луѓе се од тука, од Македонија. Ме горцум што имаме македонски тим кој што се надпреварува во тие првенства и не само што се надпреваруваме, туку и победуваме. Ги победуваме многу по-силни, по-јаки конкуренти со многу поголеми буџети, да им парираме на тие големи тимови, да им се вмешаме во борба за пиедестал, верувајте дека е не знам, нешто големо, не само за мене, туку и за нашата држава. Колку од прилика чини една котизација? Па котизацијата за учеството се движи околу 23.000 евра за сезона. Не е само котизацијата, има ред други трошоци кои што треба да ги покриете, како што кажав, се работи за сериозно првенство, сериозни правила кои што мора да ги почитувате, а и без пари во тој спорт нема што да барате. Значи ова е омилена дестинација, така? Па може да се Дестинација на каже, детството. да, секогаш буди некој, не знам, спомени во мене, бидејќи ова е местото каде што не само како дете, него и еве до ден денес се чувствувам, не знам, убаво, релаксирано, секогаш кога имаме слободен период со сопругата и со децата, се трудиме да го посетиме ова место и да уживаме колку што можеме повеќе, бидејќи ова едноставно ќе го видите мирно место кое што ви овозможува да ги наполните батериите и да уживате во секој сегмент од денот, од ноќта, од било кој дел во она што се наоѓате таму. Па сега јас во улога на автостоперка имам чест да ја видам Горна Белица. Дина Бела. Тално проаѓаме кроз селото Вишни. Ова е едно село кое што е под Белица. Белица е на многу поголема надморска висина и сосема различен амбиент од овој, меѓутоа мора да го поминеме ова, бидејќи И ова е значајно село. Исто Секако, многу да. убаво. Многу Какви убаво убави место. куки со чувани стилски камени куки. Па старо автентично село и ова, Автентично. да. Македонско село во кое што живеат, си има жители кои што Сите се живеат исти само. покрај патов кукиве во Вишни. Па сите. стари, Горе, ја од која доле, памтам дама, се стилски. вакви кукички, така да. Кога завршува кариерата на еден рели возач, ова е нели индивидуален спорт во таа категорија. Нема завршување на кариера во ова, додека ве држат раце и нозе може да возите. Интересен податок е што сега ова е како виното, знаеш, што постаро тоа поискусно и подобро. Подобри сте во она што го правите. Интересен податок е дека во светскиот шампионат се надпреварува човек кој што е, мислам, на некои 56 години и води во генералниот пласман со највише победи оваа сезона, така да што повеќе искуство имате во автомобилизмот, мислам дека е подобро. Учите секоја трка. Оние тестирања кои ги ми правите во текот на сезоната, пред сезоната. А да ја тестираме Се овде тоа. колава малку? Или опасно, Јас сум за, меѓутоа не знам за вас како ќе биде. И за Јас минувачите. овде имам доста тестирано, доста Може учено. чикен да си направиме, така го викаат тоа, нели? Овој пат го знам буквално секој милиметар. Поздрав! Само една секунда да ги видам, пошто ова ми е Ајде. чичко и вујко и бујна до душе. Па ние одиме сега нагоре. Ништо, вие? Еве. Добар ден! Зашто се си миѓате?
Не останавте? Вујнич. Добар ден. Добре си ми. Добар ден, како Добар сте? ден. Ќе одиме малце да Ти си снимаме за тука. нас македонскиот шампион. И за нас, и за нас. Само го молиме Да. Бога да ни си здрав Бързи. и жив нищо друго. Добро ќе биде све. Ајде, Се чао. гледаме. Ајде, поздрав. поздрав. Чао. И днеска ние Фала. го чуваме. Чао. Чао. Он не вози, ние го чуваме. Ајде. Они се, тоа ми е Вујно и Вујко. На мајка ми и брат, да. Ностop се уплашени кога возам, ја не знам зашто, ама Вишненски извори. Значи извор има во овој крај. Да, значи овде би било стварно смртоносно, може би со 300 на саат, како сена во кривина, така? добро. Ја сум близмо од ризичен спорт, ова е црквиче Свети Никола, која што е Малечка. на Малечка Застани и малку. редовно застанувам на оваа црква да... Ајде да ја видиме. Ајде. Таа е меѓу Вишни и Белица. Таа е над Вишни, да, над Вишни е. Не знам кој има направено, меѓутоа, пошто јас ја славам славата Свети Никола дома и ми е некако И едно од пеперутка има многу убава покрај подрагите прозорецот. цркви. Види, Јаце, ако можеш да ја фатиш пеперутката на прозорецот овдека е голема толкава. Тешко се фаќа пеперутка. Мала, но многу убава. За мене е една од најубавите и не знам, црква која што ми дава мир кога ќе седам тука. Тоа е ова и ќе видите Света Петка горе во Белица. Не е превземена, тоа си ја одлучивме ја и сопругата кога се вселивме во станот и едноставно Значи, ја славиме секоја вие година. Не е превземена. се одлучивте, Се одлучивме да баш за се Свети Никола, да. Оваа мала, скромна и архитектонски складна црква идеално се вклопила во јабланичката природа. Сакралноста како да ја насетиле и пеперутките. Ги има насекаде, веројатно некаде близу се во рој. Додаваат мистика и посебна убавина красејќи ги прозорците, аглите и тулите кои компактно во минимизирана верзија ги следат спецификите на византискиот стил. Едноставна, со правоаголна основа, сферичен кров и полокружен олтар. Исполнета со густ иконостас и фрескопис. Црквата е од понов датум, според надписот од 1999 година. Има една енигматична, но издржана влашка изрека за односот и релацијата Струга-Белица. Ако се запали горна Белица, Струга не може да ја спаси. Но обратно, ако се запали Струга, горна Белица со злато ќе ја спаси. Сега думајте што значи изрекава. Дали златото е богатството или местоположбата е златна? Природен трезор во скутот на Јабланица, каде што умните богати и со дух и со култура, со разноазно и товари сол, одлично процениле каде е јабланичкиот епицентар на убавината. Бела ди Супра, четвртата Белица. Сите која од која поубави, достојни на името. Поречката, Кичевската и двете во Струшко. Долна Белица и на иđе на јубавата Горна Белица, највисоката. Белица од детството, од најтоплите сеќавања.
Меѓу густежот од шума, толку бујна и сплотена, небаре организам, се препознаваат највисоките контури на црквата Свети Климент Охридски, која има посебно значење за регионот. А со оглед на историските превирања и текови, со сите обелоденети асоциации и факти, представува предизвик за распетие на долгогодишната дискусија околу можноста дека таа е Свети Климентовата матица на писменоста или првобитниот регионален универзитет. Но таа формулација им ја оставаме на поголемите авторитети по тоа прашање, а секако ќе ја отворат и староседелците или нашите домаќини од фамилијата Стефановци. Патот од двете страни е послан со цвеќиња. Вистински фестивал на природата. Од десната страна, патот го чува и благословува и иконата на Богородица со Исус во прегратката. Колоритот и чудесиите овде лесно замајуваат. Затоа е потребна концентрација кон местата со одрони и бездни. Левата страна е онаа што ви приредува комбинирани де природни де сакрални убавини. Десната е панорама. Увертира пред Белица или предзнак на убавината која допрва следи се каскадите на Беличка река, која ги гланца речните камења и ги рони и обликува карпите. Од што е прекрасна, стаписува. На 12 километри оддалеченост од Струга, на надморска височина од околу 1500 метри, конечно, Бела Бисупра. Белата, онаа тркалезна, голема карпа, е најава за селото. Напуштено, а дотерано. Тоа со диви цреши, гледај. Да. Цреши, малини, капини и диви јаготки. Приубаво. Види го какво е. Видиш викингици, камен. Има доста, да. Сите се скоро од камен, мислам. Пребежно сега. Шубаво. Значи, третата убава Белица. Ова е планинарскиот дом. Па тоа е тоа, сега е планинарски дом, иначе беше карао. Лево се е црквата, Света Петра. Побилете, ова е за вас. Изненадување. Ова е за добре дојде за селото. Големо изненадување, благодариме. Добро ме најдовме. Јас сум Воскресија. Воскресие. Да. Ми е. Драго ми е тетка Воскресија. Здраво. Што Многу убаво дојдовте? име. Да. Ај, одиме. И колку куќи имаат цена се Стефановци овдека? Овдека се ова е 5-6 куќи се Стефановци, ова насоба, значи 4-5 куќи сме. Инаку братучети си имаме и други братучети тука кои сте. Па доле е по фамилијата на мајка ми Пановците, тие се во почетокот на селото. Пола село е наше. Па добро, па малку Па така е како. Село е наше. Да. Роднини, братучеди. Село е ваше.
Е сега преку мостот во друго мало. Мостот е во мојата. Тоа е во вилаетот на Ига. на Иџа. Ајде. Турта е пита. Турта е ваѓа пита по влашки. Пита, така? Турта кукаш. Пита кукаш. Пита со сирење. Цифат бунеш. Види, ја знае влашки. Јажи. Уно, дао, треба, патро, цици, имаш шаси, опти, Нешто влашко имаш и ти. Браво. Само живеев меѓу власи. Уствари, свекор Имаш ми е научен. влав од Јанковец. Значи И Ресен Стојанковец. Ресенски, да. Тамо сме. Значи, јас сум влашка сна. Епа, Врти сучи од власите мора да има. Значи, Сега што ова ни е ова? фурната, ова ни е за како се ка пушење, за сушење сушара ли, како се вика? Сушара, ама не Сушара, за алишта. Не за алишта, За мевца. Да, обично летно време задолжени се тетка ми, мајка ми, војна ми сите комплет за праење на пита, на Како се викаше ѓомлезе, пита? Кажете турту кукаш, така е. Турту кукаш. Да, Турта кукаш. така да тоа е скоро секој ден. Некаке активности во врска со готвењето и специјалитети на белички начин. Сега, Белица, како се вика на најстарото име? Бела ди Супра. Бела ди Супра? Мела. Ма, запирка бела. Бела ди Супра. Супра е горе. Бидејќи има им бела ди Джос. Бела ди Супра Бела ди Джос е доле. доле. И тоа е долна Белица. Аха, фактички. А ово е Бела ди Супра, Горна Белица. Бела ди Супра. Е. Горна Белица. Ма, нашите познанија, власите поглавно биле номади. Многу малце имало, да кажеме, пишан документ, многу малце се занимавале со школа, со тоа почна тие што власите кои после доаѓањето од Москополе, што отишле према Австрија и према Грција, тие веќе беа трговци, се почнаа да се занесат со трговија и имаат пишани документи. Додека овие овдека што останаа, тоа поише беа сточари и каракачани, Белоци и белоци, кршалоци и многу малци има пишани документи од власи. Има пишани документи од македонци кои што се живееле во Струга, во овие гради и се интересирале за влашкото потекло и пишувале. Се колку е тоа веродостојно, колку е тоа изворно, не можеме да. А сега има доста и преку интернет може да се види, да се пронајде, да се ова. Па Воскри има и напишано и своја книга за Белица, да, према Гулабица. Ја не знам дека значи гулабица. Гулабица е прум. Ти треба да оде малу да Ајде сега ти. научи стрикоти. Добро, јас имам сознание околу Климентовите аргументи. Тука се славело по 3 дена, илјаде цела Македонија каде тука и ова друштво, братство. 3000 ученици имал Свети Климент и тој ги научил луѓето како се ора, како се копа, како се садат дрва, Затоа има многу лошија. да, зеленчук како се сади. И од тука он вика од конакот кај што бил, вели Охридското езеро и Охрид го гледам како на тепсија. И стварно од таму така се И гледа. од Свети Климент се гледа Свети Наум. Пошто Наум и Климент биле браќа. Браќа. И му викал, брату те гледам преку Белово езеро, значи. Ние Белото езеро. пред 3 години ја посековме шумата таму и вистина се гледат Свети Наум, точно правици. И да се појди таму, го имате еден извор тука останат од времето на Свети Климент. Со кресан камен, онај долу, кај што играме фудбал, кај ливада на Кодоби.
Иначе ова чешава е од Игор се качваше, а му се скрши за Да, е стара 150, преку 150 години, да. Ајде да пиеме кафе се. Ајде. Селото се претопило во викенд населба, богами една од најубавите, со околу 250 викенд куќи, собственост на власи кои живеат во околината на Струга, пошироко од неа и низ светот. На крајот на 19 век селото било влашко, дел од струшката нахија на Отоманската империја. Го основале доселеници од порано стариот град Москополе, а денес село веројатно со помалку од избројаните 700 жители во Јужна Албанија. Родното место на македонскиот преродбеник Рајко Жинзифов. Збратимено со овдешните влашки села. Според податоците од 1873 година, Белица броела 45 мажи македонци и 305 власи. Се поставува прашањето каде биле жените во пописот. Според Кънчов, селото во 1900 година имало население од 150 жители албанци и 850 власи, а според Димитар Мишев во 1905 година имало население од 1200 жители христијани власи. Независно од бројките, селото е влашко. Влашките манири се присутни од далеку, според изработката на дрвото, каменот, екстериерот, кујната, а кога сме кај неа, на мегдан е влашко сладко. И тоа е уметност. Една од вештините на тетка му наиđе, воскресија. Мирот и убавината ја направиле иновативец и уметник. Таа беличките пейсажи и цвеќиња ги слика со пегла. Многу ефектна техника која малкумина ја знаат. Тетка Воскресија создала свој белички свет. Мал космос облагороден со разноразни уметнички дела. Овде сладкото оди во прилог со нејзините слики. О, благодарам. Ова е беличко сладко од беличка рибизла. Рибизла. Домакинско, така? Homemade. Белички обичај. Белички обичај. Од рацете на тетка Воскресија. Ти благодарам. Еве тогаш и јас тебе да те послужам. Еве повели. Хвала. Ја ова сладко го имам јадено безброј пати, па знам како е, треба ти да пробаш за да видиш. Ајде да пробам. Беличко сладко од беличка рибизла. Еколошки чиста. Има една наша популарна водителка што има оригинална реплика. Преубаво. Тоа значи дека е добро. Да. Тоа значи дека е извонредно. Извонредно е. Преубаво е, како што и преубав овој поглед од чардакот на една од вашите фамилиарни куки. Сега сме моментално во малото на Стефановци. Токму така, ова е едно од нашите куќи кои што се, можам да кажам, меѓу првите во ова село и така да ова место овде каде што се наоѓаме е автентично на нашето потекло, на нашата фамилија, на нашиот корен. Токму тука позади нас е куќата кај што живееле нашите предци. Имаме слика? Имаме слика, да, автентична слика од времето. Така, значи тоа е старата куќа, така? Тоа е старата куќа, да, каде што живееле прадедовци, поколенија, не знам колку години. Значи тука се родени чичко ми, тетка ми, дедо ми,
Тоа е таа куќа и можам да кажам дека е една од последните куќи која што е останата во селото. Се наоѓала токму позади нас каде што е овој простор и можам да кажам дека ме радува што токму на тоа место и денеска јас себе имам куќа и едноставно како да сум дел од тоа минато што било со моите предци и моите корени, можам да кажам. Исто така во околина на овој простор овде се целата моја фамилија, значи моите родители, мојот чичко, тетка, буквално сме сите тука и едноставно ова е нашиот мир и место каде што се наоѓало генерации растат и ете пробуваат да уживаат во животот. Тук се ме греле на синј си дусе шминењар машу. Власите трговци од Москополе носеле сол на коњи од Албанија. Денеска со сила од 200 коњи може да нагазите и да стигнете молскавично до Корча, Драч, Тирана. До истите клучни места врската порано била исто коњска сила, само на еден коњ. Понекогаш во група или караван. Може би токму ова бело злато било атрибут на Белица, бела како сол и богата со трајни вредности. Неслучајно позиционирана покрај најголемата патна артерија во Римското царство – Вија Игнација. Белица е муза на современиот уметник кој често ја абстрахира нејзината убавина во различни расположенија, состојби и времиња. Филип Буловиќ Липи. Јабланица е неговата сензација и обсесија. Денот во планината живее 68 часа. Се капе во дожд и менува расположенија, а неговото око ги голта 50 нијанси зелена. Планина мистерија. По сртот на планината се протега македонско-албанската граница. Источната падина е во Македонија, а западната во Албанија. Највисок врв е Црн камен со 2258 метри, па под него со ситна разлика се Стрижак, Крстец и Чумин врв. Еден планински дел е наречен Чума, според преданието во кое кога чумата го косела овој крај, мртвите ги фрлале, ги изолирале длабоко и високо во шумата. Таму е местото кое го викаат градина на мртвите, на влашки Грдина Алморцеј. Селото е живо, воскреснато, запарумба, на влашки Гулабица, символ на цврстината и жетта за верата, на спојот со небесата. За вториот ден од празникот Духовден, традиционално се оди пеш на Литија, која тргнува од центарот на селото и по 2,5 часа пеш стигнува на 1900 метри надморска височина. Адетот е да се преноќи. Пешачката поворка е од власи, албанци. Одат сите од крајот и пошироко. Сите кои веруваат во светоста на исконскиот извор под црквата, кој на многумина им помогнал за пород и здравје. Се шепотат молитви, се ронат солзи, одејки. Овде велат дека за пород ритуално жена го прска патот со босилек наквасен во млеко. Зборувањето секнува, се заменува со тишина, која настапува по обележаното место. По утринската Литија се свети вода. Градењето на црквата велат дека било инспирирано од сон, речение за црква. Света Тројца е осветена на 28 септември 1998 година од митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј, а фрескописана е од зографот Лазар Лековиќ. Целиот крај, завиен во мистиката на Јабланица, е свет, сакрален, идеален за тихување, за молитви и писанија. Дивите
Тие цреши ги има насекаде. Овде пред портата на Стефановци. Црешата е првата завеса во пречекот. Дива и бела, таман за сладко. Најубавиот поглед на Белица е од локацијата каде што е стариот хотел. Дотаму патот е нанижан со убавици од мали камено-дрвени вили, како од списание. Летниковец, нешто како летна зимница. Харисто. Како беше повели? Урсе. Урсе. Урсе? Мулто Харисто. Беличани се горди на изградбата на спортско-рекреативниот центар Тоше Проески. Тој им е нивни, влашко чедо. На 8 август, овде во Белица се чествува празникот Света Петка. Подоле е истоимената соборна црква на селото Света Петка или Света Параскева. Црквата однадвор е репрезентативна, а одвнатре мощна и раскошна. Нејзиниот трем е висок, скалите се нагоре, наспроти тогашните дозволени тремови од турската власт, кои задолжително требало да слегуваат, согласно на нивните условувања, христијанските храмови да не доминираат или во повеќето случаи да се пониско од патот. Оваа, напротив, доминира и има импресивна историја која за жал не е многу транспарентна и публикувана. Изградена е во 1892 година. На поставувањето на камен темелникот, одбележано со голема почест, присуствувале повеќе од 10 свештени лица и епископ. Фрескописана е од мијачкиот зограф Ставре Николов од Лазарополе во 1895 година. Изобилува со бордури и декорации од флорални мотиви. Цвеќето е присутно секаде во Белица, па и овде во оваа сакрална атмосфера. Впечатлива е големата икона на Пресвета Богородица со Исус во прегратката, која ве следи со погледот каде и да се наоѓате. Проверено, навистина е така. Од секаде ве гледа во очи. Истиот ефект со погледот кој ве следи го има фреската на Исус во црквата Свети Ѓорги во Преспанско Курбиново. Внатрешноста на црквата има концепт за хорот. Местото на женскиот хор е во горниот дел, а на машкиот во долниот дел. Несомнено, оваа црква е духовното срце на Белица и заедно со Света Тројца, Парумба или Гулабицата и Свети Климент Охридски го представува пулсот на религиозниот живот во овој просветителско, културно-цивилизацијски богат крај. Тоа е Свети Климент, манастирот Свети Климент, каде што Свети Климент престојувал со своите ученици, 3000 ученици во летниот период, а во зимскиот период се симнува во Охрид. Едини манастир на Балканот кој што е како манастир Свети Климент. Има цркви Свети Климент, меѓутоа манастир едини. Тоа значи дека тука престојал Свети Климент. Каква убавина, каков ден и каква чест да не води, да не вози и да не угости со сите почести најбрзиот и стратешки најмудриот, кога предизвик е целта. Нашата ја остваривме за многу години, Тимулца Ањи.